Денеска е 8 март. Денеска е празникот на жената. Јас и редакцијата на Флека ТВ излеговме на скопските улици да ги прашаме нашите сограѓанки како си поминуваат во овој празник и што точно имаат испланирано нашите сограѓани по мене. Дали купивте нешто на вашата љубена за 8 март? Здраво. Уи! Денес е 8 март! Озбилно! Јо! Кај имаше бе, тука имаше некоја цвеќара, имаше нешто да идам да купам, немам ништо купено. Кај оној со семките што продаваше, имаше една цвеќара, да идам до таму да тркнам. И да не имаш ти у себе некоја цвеќе, ќе ти давам пари, жити се, да ме спасиш. Абе, што ме гледаш, кажи нешто? Абе, кис! На повидок имаме млад и заљубен пар. Колку долго иде овој пар заедно? Година, 6 месеци, 7 минути и веќе осум. Осум? А дали овој пар планира да го чествува 8 март, можеби ќе падне и некое поклонче? Да, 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 како не, секој 8 март. Поклонче? Па кога си ми купил бе ти нешто? Барем да ми кажеше дека сум убава. Слушај, за убава има друг празник кога ќе ти кажам. Е, кога е тоа? За 1 април, бе, шо кога? Трач! Абе, секој пат вака правам, чекај бе, чекај бе, дојди бе, немој да се лутиш одма, па и ти види ја. Знаеш, ако сум секогаш имам некои изненадување за тебе, сега вака пред камери ќе кажеме. Шо е тоа? Шо мислиш ти за Париз? Париз? Многу сакам јас Сака Париз. Париз, бе, гледаш. А за Мадрид, бе? Мадрид? Мадрид. И Мадрид го сакам. А, го сака. Ексклузива! Слушај, вечер, 8:45 играат Реал Мадрид, Пари Сен Жермен. Те носам кај Перу Биртија да гледаме, а? Фудбалче, бе? Не сум. А? Абе, секој пат вака и правам, бе, брат. Фасцинантно. Дали можеби имате испланирано нешто за вашата љубена? Како не, јас напишав поезија овој пат за мојата љубена, па ако ми дозволите, може да ја прочитам таа поезија. Ќе ми биде задоволство. Ви благодарам. Стихови за неа. Стихови, мои најверни другари, служете ме, ве молам, служете ме уште оваа вечер. Пронајдете ми рими, рими за неа, стихови за неа. Цветиња алеја, игра и детска смеа. Е, дали ќе купите нешто за 8 март? А, купувам ја, купувам ја! Цвеќиња купувам за 8 март! А, знаеш ли кој добива најмногу цвеќиња за 8 март? Кој добива? Е, жените, а? Ама знаеш ли кои жени? Кои жени? Е, тие што на 7 март умираат. Стихови, те служиме ние, Марија, како бебе кое спие. Продолжи со мене и остави ги тие. Ах, тие луѓе, толку депресивни, човекот по чевлите ми ги мие. А сакаш ружа да си земеш? Не благодарам. А, како го прославувате 8 март? Синко, последно ми е за тебе! За чупчето твое, ако сакаш ружа. Леле, бабе, кај те најдов, леле? Кој си Абе, ружа, мужа, нешто било шо ми треба, ќе ме спасиш, жити се, бабе, жити се. Моја таксов на дечкото! Баба за него е Абе, не му треба него, мене повеќе ми треба, ле, автобуски ми дојше, малце ми треба нешто, било шо, цвеќенце, жити се, те молам, ќе ти, Синко! ти платам повеќе од него. Сакаш еквадорска или македонска? Еквадорска, ајде, било шо, било шо. Е, па, синко, ова македонска од прибор од горе, за дечкото ми е. Добро, македонска, ајде, Видиш, ова, македонска, дај ми. Момче, види го. Да се скратиш брадата, да ти каже, прав баба. А! На времето кога беше. Да усреќне нека млада дама. Мало внимание за вас од редакцијата на Флека ТВ. За? 8 март. 8 март со ружа се слави. Роза Луксембург за ружа се борела или за женски права? Признај! Кажи! А со раката, да, што ви е? Се бупнав у пајак! Стихови за неа, стихови, украсете го нејзиното име. Стихови за неа, служете, служете ме уште оваа вечер пак, да продолжи Марија и покрај се дадете ѝ знак. Излегов на балконот, врнеше снег, а на небото нејзиното име, таа дојде, а лалето се исуши. Излегов на балконот, се топеше, полека, но сигурно снегот на моето лице, како ја чувствував нејзината коса. Толку ли само молби испратив до снегот да ја чува и да ја гали, премногу беше ладно.